Топлотниот бран која зафати земјава наложува посебни мерки за заштита. За таа цел, денес Обштинската организација на Штипскиот Црвен Крст на граѓаните им мереа крвен притисок и делеа вода и флаери како граѓаните да се заштитат од топлото време. Кај нашите волонтери ќе мерат и крвен притисок, каде што ќе даваат и совети за тоа како да се заштитуваат и други работи. Водата е обезбедена од страна на Обштинската организација на Црвен Крст Штип и целата ќе биде дистрибуирана во Обштините Штип и Карлица. Акциите ќе продолжат се додека трае топлотниот бран. Се надеваме дека температурите ќе се намалат, а со тоа и здравствената состојба на нашите сограѓани ќе биде нормализирана. Покрај вакви акции кои за граѓаните се од големо значење во летниот период честопати се случува да има и недостиг од крвни единици. Акциите кои ги организира Штипскиот Црвен Крст не се доволни да го намалат овој недостаток. Оттаму апелираат редовните крводарители да даруваат крв и кога нема организирани крводарителски акции. Поради недостатокот на крв во летниот период, ги повикувам сите активни крводарители да не чекаат да се реализираат активности, односно крводарителски акции од страна на Црвениот Крст. Тогу ги повикувам да активно да се вклучуваат и редовно да одат во Центар за трансфузиологија и тамо да даруваат својата драгоцена крв, бидејќи сега поради летните одмори ги избегнуваат тие обврски, а знаеме дека се случуваат доста несакани работи со обраќајки и така натаму, да одат почесто да даруваат крв. Најавеното топло време со надпросечни високи температури кои во некои делови од земјава ќе достигнат и до 40 степени, ќе се задржат до недела, информираат од Управата за хидрометеоролошки работи. Од недела поплавни во текот на ноќта кон понеделник се очекува пат на температурите од 10 степени и врнежи од дош и грмежи.